Денеска е 21 јануари, четврток. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Што имаме подготвено за денес, останете со нас и ќе погледнете по рекламите. Денеска во големата сала на Општина Свети Николе, градоначалникот на Општина Свети Николе, Зоран Тасев, одржа средба со директорите и менаджерите од свети-николските фирми и предпријатија. На средбата градоначалникот ги информираше присутните за донесениот генерален урбанистички план и можностите за нови инвестиции во индустријските зони. Се работи за средба која што еднаш годишно се остварува со сите, беа поканети сите бизнисмени, можам да кажам, значи тие што беа слободни дојдоа. Целта беше да го презентираме новиот генерален урбанистички план, кој што го денесуваме, новиот плански опфат, со сите содржани, она што е значено, најстратешкиот документ во развојот на општината во идните 20 години, да им ги покажеме нашите планови, да им кажеме што планираме, да ги слушаме нивните сугестии. Во првичната фаза ќе имаме уште состаноци, може да бидат класично наменски во делот на ГУП-от. И второто беше да ги се познаат иницијативниот одбор во кој што сум јас дел за изградбата на црквата Света Лидија Македонка. Нормално да се договориме како ќе продолжиме понатаму во овој дел од активностите. Значи, ова ќе биде една пракса која што во иднина ќе ја практикуваме. Нас ни треба што подобра комуникација и подобра соработка, си требаме едните на другите и мислам дека во тој дух ќе продолжиме. На крајот на средбата се обрати член на одборот за изградба на црквата Света Лидија Македонка во новиот градски парк. Како прво да ве поздравам и да искористам оваа прилика од името на неговото високо преосештвенство митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој требаше да присуствува на овој собир, меѓутоа од оправдани причини за високи работни обврски беше повикан во синодот и не можеше да дојде на негова жал. Па поради тоа во негово име ве поздравувам и ви посакувам и во негово, а и во наше име на иницијативниот одбор, а многу успешна 2016 година на сите ваши полиња, значи приватни и деловни. За прв пат во 2014 година, некаде во март, на иницијатива на граѓани од градот Свети Николе, прво во согласност со Македонската православна црква и со поддршка од господин Зоран Тасев како градон началник на Општина Свети Николе, се формираше овој иницијативен одбор кој е составен од нас двајцата и од представник на црквата Дјакон од Кире и Гоце Ѓорев. Иницијативниот одбор обично се организира со цел за да може да ги организира сите активности за изградба на овој храм што ќе се гради во нашиот храм. А храмот се реши да биде посветен на Света Лидија, која е прва христијанка и на која е родена во древниот град Филип и Македонија, а инаку таа била прва христијанка која Европа почнала да го проповеда храм, самото христијанство. Активностите започнаа со организирање на еден состанок по иницијатива на градоначалникот господин Зоран Тасев и со многу тука што ги гледам присутни, значи беше организирана средба со бизнисмените од градот, на која средба требаше да се разгледуваат прво можностите за изградба, исто така и да се формираше финансова конструкција која, со која финансова конструкција ќе се виде дали може да се изградби таква црква. Апелирам до сите вас присутни, значи во рамките на своите можности да донирате средства со што ќе можеме да го доизградиме овој храм, а исто така да го осветиме, за да може да стане посебно место во кое ќе се крштеваат уште многу нови христијанчиња, ќе се венчат многу млади брачни парови и во кои многу верници од нашиот град ќе го најдат мирот и спокојот.
За околу 270.000 ученици од основните и средните училишта, денеска е прв училишен ден во второто полугодие од учебната 2015-2016 година. Учениците кои беа на распуст од 30 декември 2015 година, денеска се враќаат во училишните клупи. Електронските здравствени картички за лицата кои поднале барање за издавање, а кои се уште не ги имаат добиено, се испечатени и дистрибуирани до подрачните служби, соопшти денеска Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Фондот за здравствено осигурување во соопштението наведува дека од 25 јануари граѓаните кои имаат поднесено барање немаат добиено електронска здравствена картичка, ќе може да се ја подигнат во подрачните служби на фондот во местото каде што го поднеле барањето. Се работи за 106.541 електронска здравствена картичка. Подигнувањето на електронските здравствени картички се врши на шалтерите во подрачната служба на фондот. Сите потребни информации за електронските здравствени картички можат да се добијат во подрачните служби или на бесплатниот телефонски број 08003322 од 8:30 до 16:30 часот секој работен ден. Фондот за здравствено осигурување на Македонија исто така информира дека активирањето на новите картички се врши веднаш по предавањето на електронските здравствени картички на осигуреникот во фондот или кај матичниот лекар. При првата употреба на електронските здравствени картички кај матичниот лекар, осигуреникот внесува пин за натамошно користење и заштита на картичката. Дополнително, фондот направи измени во правилникот за формата и содржината на картичката за здравствено осигурување и за начинот на нејзиното издавање, водење, користење и доказот за платен придонес за задолжително здравствено осигурување. И од 1 февруари 2016 година, сите деца до 3 годишна возраст немаат потреба од посебна електронска здравствена картичка, бидејќи детето правата од здравствено осигурување ќе ги остварува преку еден од родителите. Вкупно 11.235 тони тутун во вредност од 2098 милиарди денари се откупени заклучно со вчера 20 јануари. Како што информира Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, просечната откупна цена е 186,7 денари, а се исплатени 81% од преземените количини тутун. Родот годинава е со добар квалитет, а тоа го потврдува и постигнатата цена, истакнуваат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Тутунарите први ги добиваат субвенциите од 60 денари за килограм по завршувањето на откупот. Според календарот на Македонската православна црква, денеска е 8 јануари. Денеска е преподобен Георги Хозевит. Овој Георги се роди во Кипар во втората половина од 4. век. Уште многу млад поминуваше долго време читајки го Новиот Завет и набругу во него се разгоре силна љубов кон монашкиот подвиг, па заедно со брат му Хераклит замина за Палестина. Во Палестина Свети Георги се подвизуваше во Хозевскиот манастир крај Јерусалим, како и во лаврата Каламон на реката Јордан. Се прослави како голем подвижник, молитвеник и чудотворец, блажено се упокои во 625 година. Со ова информација го завршувам информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Велинов е нов фудбалер на Брегалница. Новиот Роналдо во Јунајтед доаѓа од Бенфика. Дувњак, македонците се опасни, цврсти во одбраната и паметни во нападот. Штипска Брегалница во трката за обстанок во пролетниот дел од шампионатот се засили со досегашниот фудбалер на Силекс, офанзивецот Стојан Чевелинов. Велинов минатата година беше суспендиран од Силекс поради наводно местење над превари кое по судски пат се покажа како неточно, па сега како слободен фудбалер ќе ги засили Штипјани.
Англискиот премиер лигаш Манчестер Јунајтед е пред ангажман на новиот португалски вундеркинд Ренато Санчес, 18-годишниот фудбалер на Бенфика. За него црвените ѓаволи ќе платат фантастични 65 милиони евра, иако неговата откупна клаузула е за 15 милиони евра повисока. Но сепак раководствата на двата клуба најдоа заеднички јазик, а трансферот треба да биде комплетно реализиран во летниот преоден рок. Ренато Санчес е новата млада звезда на португалскиот фудбал. Веќе го нарекуваат новиот Роналдо поради тоа што е пред трансфер во Манчестер Јунајтед, но тој според игрите многу повеќе подсетува на славниот бразилец Роналдиньо. Има фантастична техника и изведува неверојатни дриблинзи, а има само 18 години. Домагој Дувњак и на ова големо надпреварување е предводник на хрватската репрезентација во обид да стигне до медал. Откако веќе направија еден кикс против Норвешка, на хрватите им е јасно дека немаат право на нова грешка, а Дувњак е свесен дека коцкестите ќе мора да се прикажат во најдобро светло доколку сакаат да слават над Македонија. Бекот на Кил со респект гледа на нашиот национален тим, кого добро го познава од дуелите во последните 12 месеци, пресметката на светското првенство во Катар и пријателскиот меч во Умаг. И за крај погледнете какво време не очекува пред самиот крај на оваа работна недела. Времето во Македонија ќе биде сончево со мала до умерена облачност, ќе дува слаб ветер од северозападен правец. Утринската температура ќе се движи од минус 13 до минус 3, а највисоката температура денеска во земјава ќе достигне од 0 до 6 степени. И во наредните денови времето ќе биде стабилно и суво со ниски утрински температури, кои на повеќе места ќе се спуштат под минус 10 степени. Со информациите за времето завршуваме. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Останете и понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно.